За дочекот на новата 2019 година се украсија повеќе општини и се потрошија повеќе пари од минатата година. Локалните власти склучија договори за новогодишно украсување во вкупна вредност од околу 615.000 евра. Ова се податоците од базата на податоци за сите тендери на локалните власти за новогодишното украсување за дочекот на 2019 година, што ја објави Центарот за граѓански комуникации. Базата на податоци открива дека, за разлика од претходната година, кога улиците и плоштадите за Нова година ги красеа градот Скопје и 18 општини, во вкупна вредност од 474.000 евра, сега, за дочекот на 2019 година, тендери за украсување спроведоа 26 општини и градот Скопје, во вкупна вредност од 615.000 евра, што е за 30% повеќе од минатата година. Дури 55% од парите за новогодишно украсување се потрошија во Скопје, и тоа од градските власти и од општините Карпош, Аеродром, Чаир, Газибаба, Бутел и Шуто Оризари. Само град Скопје потроши околу 260.000 евра, што е за 33% повеќе од минатата година. Градот Скопје огласот за јавна набавка го имаше објавено на крајот од септември и на него традиционално беше добиена една понуда и договорот склучен со неколкугодишниот носител на оваа набавка кај градските власти, фирмата Линк Медија Плус од Скопје. По градот Скопје, вредносно најголемиот договор го има склучено општина Струмица, а на трето место по големината на договорот е општина Аеродром, каде вредноста со пресметан ДДВ изнесува 31.000 евра.